Националната универзитетска библиотека Свети Климент Охридски е местото каде денеска и утре ќе се презентираат стипендии и други видови на финансиска помош, достапни за македонските студенти за студии во земјава и странство. Студентите и средношколците на сајмот на стипендии Експо 2011 ќе имаат можност да се запознаат со програмите за стипендирање во 14 држави, меѓу кои САД, Австралија, Англија, Италија, Дубај и Бразил. Стипендиите имаат огромно значење од аспект на отварање на можности и зголемување на пристапот до високото образование. Тие имаат клучна улога во остварувањето на финансиските пречки во образованието и имаат директно влијание врз порастот на бројот на високообразовани граѓани кој е необходен за продолжување на македонскиот економски раст и создавање на општество базирано на знаење, рече министерот за образование и наука Панче Кралев. Согласно заложбите на владата на Република Македонија за зголемување на пристапот до високото образование за граѓани на Република Македонија, Министерството за образование и наука доделува стипендии за прв и втор циклус на студии во земјава и во странство. За студии од прв циклус во земјата, Министерството доделува стипендии за талентирани студенти и студенти по информатика, како и социјални категории на студенти. За студии од втор циклус, Министерството ги доделува следните стипендии. Веќе од следната година, за стипендии за кандидати примени на праворангираните 100 универзитети на Шангајската листа во светот. Стипендии за студии на Академијата за филмска и ТВ уметност ФАМУ во Прага, стипендии за студии од земјата како еднократни средства за изработка на магистерски и докторски трудови. Исто така, неодамна Министерството за образование и наука го објави конкурсот за доделување на 20 стипендии во втор циклус за студии на Сити коледжот во Солун, Република Грција. Од големо значење за Македонија е да се изнедат начини за студентите кои одбрале да студираат во странство по комплетирањето на образованието да се вратат назад во државата. Ние сакаме да подобриме конкурентоспособност на наше високо образование, да помогнеме во Македонија, за да повеќе млади македонци влезат во Европска Унија преку своето школување пред самата држава. Ова е целта и на наша мерка која принимавме пред две години. Променивме закон за образование, овозможивме на сите македонски граѓани да студират во Словачка под истите услови како словачки граѓани. Сајмот на стипендии Експо 2011 го организира Образовниот информативен центар во соработка со Високата школа за новинарство и односи со јавноста, поддржани од Амбасадата на Република Словачка и Австралиската канцеларија за миграција.